Диџеј Бојка. Ова е за сите што пагале и пак станале. За сите што животот ги тестирал, а никогаш не се предале. Додека сум жив, ќе се трудам, додека дишам, ќе се борам. Колку и да ме руши животот, пак од пепел ќе се родам. Секој ден нова битка ме чека, секои рани нова сила ми дават. Паднав многу пати во животот, ама никогаш не научив да се откажувам. Со празни раце го почнав патот, ама со големи соништа во срцето. Не чекав никој да ме спаси, сам го градев мојот свет. Колку са ме рушеа, толку са станував јак. Бог ми даде вера во срцето, а животот ме научи да бидам храбар. Додека сум жив, ќе се трудам, додека дишам, ќе се борам. Нема бура што ќе ме скрши, нема болка што ќе ме сопре. Ако паднам, пак ќе станам, ако изгубам, пак ќе пробам. Животот го победува оној што никогаш не се предава. Видов богати со празни души, сиромашни со големи срца. Тогаш разбрав дека вредноста не се мери во пари и злато. Пријателот се познава во неволја, а не кога музиката гласно свири. Кога ќе паднеш на колена, вистинскиот брат те крева. Луѓето ќе ти си одат, некои остават само лажни зборови, ама оние што те сакаат искрено остануваат до последниот здивеј. Не ја продавам душата за слава, не го менувам образот за пари. Човекот останува запаметен по доброто што го оставил. Ако ме сруши животот денес, утре повторно ќе се насмеам. Зашто знам дека после секоја бура секогаш излегува сонце. Не ги бројам поразите, ги бројам лекциите што ме направија посилен. Секоја рана ме научи дека нема победа без болка. Не се плашам од темнината, зашто светлината ја носам во себе. Додека чука срцето во градите, ќе одам напред без да застанам. Некој сака да ме види на дно, ама јас се молам и пак станавам. Мојата сила не е во парите, мојата сила е во верата. Додека сум жив, ќе се трудам, додека дишам, ќе се борам. Нема планина превисока, нема река предлабока. Срцето еднаш сака искрено, душата еднаш го живее животот. Затоа ќе одам со дигната глава, без разлика што ќе донесе судбината. Диџеј Бојка, додека дишам, ќе се борам. Додека сум жив, ќе се трудам. Не оставај стравот да те победи, остави го срцето да те води. Зашто човекот не го прави богатството, туку храброста да стане по секој пад и да продолжи напред до последниот здиве.